Здрава, дечки! Отдавна сум ви направила видео и ова каналот Агнес Антери ТВ. И денеска ќе бројам на германски. Ајде сега да почнеме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така се број до 10. Аш еднаш да ви пробам да ви бројам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така се број уште еднаш на германски. И, ајде, чао, утре ќе се видиме. Чао!